Божи благослов за секој слушател. Создавањето на светот. Бог ја создаде Вселената. Бог ја создаде Вселената од ништо. Пред Бог да започне да ја создава Вселената, ништо друго не постоеше освен самиот Бог. Библијата вели: преку вера разбираме дека вековите се создадени со Божиот збор, така што видливото произлегло од невидливото. Евреите 11 глава 3 стих. Бог ја создаде Вселената едноставно преку наредба, преку Божја заповед. Господовиот збор ги создаде небесата и издивот на неговата уста целото нивно воинство, зашто тој рече и се стана, нареди и се утврди. Псалм 33. Бог создаде се преку својот Син, преку Господ Исус Христос и се за Негова слава, за Божја слава. Се е создадено преку Него и за Него, пишува апостол Павле. Тоа значи дека Бог те создаде за Христос. Ако живееш за Христос, ако си покорен на Христос, во се што правиш, живееш токму како што Бог сака да живееш, ако не живееш за Христос, твојот живот не може да биде правилен, исправен. Целото создание ни ја покажува Божјата слава. Небесата ја раскажуваат Божјата слава. Небесниот свод го навестува делото на неговите раце. Псалм 19. Бог ги создаде Адам и Ева. Бог го создаде Адам на посебен и личен начин. Тој зеде елементи или материјали кои веќе ги имаше создадено кога ја створи или создаде земјата и од овие исти материјали создаде тело за Адам, потоа Бог дувна здив во телото и Адам стана жив човек. Господ Бог го обликува човекот од земниот прав и му дувна здив на живот во носалките. Така човекот стана жива душа. Битие 2 глава 7 стих. Потоа Бог ја создаде Ева од телото на Адам. Тогаш Господ Бог му нанесе длабок сон на човекот, та тој заспа и му извади едно од неговите ребра, а местото го исполни со месо. Од реброто што го зеде од човекот, Господ Бог обликува жена и ја доведе при човекот. Од тогаш, секој човек е создаден од Бог преку интимен однос на маж и на жена. И Адам ја позна својата жена Ева, а таа зачна и го роди Каин, па рече: добив машко чедо со помош на Господ. Зашто ти ги создаде, Господе, моите бубрези, ме истка во мајчиното крило, ти благодарам што сум создаден толку чудесно, што се твоите дела прекрасни. Мојата душа добро го знае тоа. Псалм 139. Адам и Ева. Нашите први родители беа создадени во Божјиот лик или според Божјиот лик. Тоа значи дека Адам и Ева беа создадени свети, исто како Бог, безгрешни. Бог го создаде човекот во својот лик. Тој го создаде во Божјиот лик, ги создаде машко и женско. За жал гревот дојде и го оштети овој божествен лик во Адам и Ева и во секој друг човек кој живеел и кој ќе живее на земјата. Меѓутоа, сите кои веруваат во Христос како Спасител, стануваат нови созданија и божествен лик во нив ќе биде обновен целосно со враќањето на Исус. На тој ден ќе станеме навистина безгрешни и свети, точно како што е самиот Господ Исус Христос. Да се облечете, пишува апостол Павле, во новиот човек кој е создаден според Бог, во правдата, светоста и вистината. Возлюбени, сега сме Божи деца и уште не се откри што ќе бидеме, но знаеме, кога ќе се открие, ќе му бидеме слични, зашто ќе го гледаме онаков каков што е. Бог се грижи за своето создание. Бог го создаде или ја создаде Вселената пред многу време,
но тој уште работи секој ден, грижејќи се за Вселената и за сиот создаден свет, а посебно за луѓето кои ги има создадено. Не само луѓето, туку и животните зависат од Бог. Во неговата рака лежи животот на секое суштество и животворниот здив на секое човечко тело. Јов 12 глава 10 стих. Христос го снабдува и поддржува секое суштество. Тој носи се со своето силно слово или неговиот збор. Бог е над сите и преку сите и во сите. Еден Бог и татко на сите, кој е над сите и преку сите и во сите. Пишува апостол Павле во Ефесјаните 4 глава 6 стих. Се е создадено од Бог и е добро. И Бог виде се што направи и ете беше многу добро. Созданието е често користено за себични или погрешни цели, но Бог сака ние да уживаме во се што има создадено, да го користиме со благодарност и за Негова слава. Зашто секое Божјо создание е добро и ништо не треба да биде отфрлено, ако се прима со благодарност, зашто се осветува преку Божјиот збор и молитвата. Заповеда им на богатите на овој свет да не бидат горделиви и да не се надеваат на непостојаното богатство, туку во живиот Бог кој им дава изобилно се за наслада. Го славиме Бог за Неговото создание. Вселената е многу голема. Созданието е многу сложено. Тоа е премногу чудесно за да можеме да го разбереме целосно. Меѓутоа, тоа треба да не води и да го воздигаме и да го славиме нашиот прекрасен Бог за Неговата величина, моќ, мудрост и добрина. Големи се Господовите дела, нека размислуваат за нив сите што го љубат и што ги љубат. Сјајно и величествено е Неговото дело и Неговата правда останува довека. Почеток на мудроста е стравот од Господ. Мудро прават кои го почитуваат. Неговата слава трае довека. Псалм 111, 2 до 10 стих. Божји благослов, почитувани слушатели. Амин.